Одговорноста за тоа што се уште не се промените имињата на училиштата Райко Жензифов и Никола Вапцаров во Исмаил Кемали и Имри Елези, министерот за образование и наука Арбар Адеми ја префрла на централниот регистер. Барањата на општината добиле зелено светло и од неговите предходници, но постапката заглавила кај централниот регистер, вели министерот. Ја минјофтувар дене на детале, бъдет фјал пар процедур е цела ажвилуар диса вите ме пар, dhe ajo procedur ka kaluar edhe filtrën Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, dhe për momentin ka kohë që ajo procedur ndodhet për para regjistrit qendror të Republikës së Maqedonisë. Nuk më varë për Ministrisë Arsimit dhe Shkencës kjo, mirë po ne do të afrohemi për të koordinuar me nënazhuar edhe çështjet e këtilla. Edhe pse po e theksoj edhe një herë, lënda nuk ndodhe në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës për arsye se ministrat para prak, para arsit e mi, me ko kanë dhënë përgjigje pozitive dhe lëndën e kanë përcjellë deri te regjistri qendror. Од централниот регистер не мислат така. Тие дури велат дека воопшто нема добиено пријави за промена на назив на училишта во општина Чаир. Ви известуваме дека до овој момент централниот регистер нема евидентирано прием на поднесени пријави за упис на промена на назив на основни училишта од општина Чаир. Доколку централниот регистер прими пријави за упис на промена, истите ќе ги разгледуваат во постапка и рок предвидени со закон. За овој проблем ТВ-21 извести уште пред две недели. Предходно портпаролот на Општина Чаир, Куштрим Ала, рече дека одборите на училиштата Исмаил Кемали и Имри Елези ги спровеле сите постапки предвидени со Законот за основно образование. Инаку Министерот за образование Адеми вели дека неговиот ресор отпочнал процес за реализирање на барањата на Обштините и училиштата. Според министерот, првите резултати МОН ги забележал со промената на имињата на две училишта во Дебар, зашто барањата биле доставени во 2012 година.